Во Кочани нема ниту завои, ниту инфузии, ниту лекови. Луѓе легнуваат по ходниците. Се чека со месеци за терапија, а владините партнери сѐ уште не можат да се договорат кој ќе биде министер. Наместо да ги расчисти криминалните тендери, да обезбедат лекови во болниците, да обезбеди вработувања и услови, владата најавува зголемување на придонесите. Тоа значи, повеќе ќе ви земаат, а уште помалку ќе добиете. Сашо Клековски, директорот на фондот, отворено зборува дека тоа е следниот чекор. Прашањето е, каде се парите од придонесите досега? Кој профитира додека пациентите страдаат? Дали фалат пари само затоа што на две фирми им се дава огромни буџети од фондот? Зголемување на здравственото осигурување не е реформа. Тоа е обид за покривање на неспособноста. Кој профитира од страдањето на пациентите? Кој прави бизнис со здравјето на народот? Граѓаните не смеат да ја платат цената за неспособноста на оваа власт. Бараме итна оставка од Клековски.